Param pam pam pam. Zdravo drugarčenja. Ja sam Žane. I danas ke vi raskažem ušte jedna prikazna. Ova prikazna je za jedan mnogo specijalen lik. Evo ga. Prikaznota je za Semko. Pretpostavljam da ka vike znajete za što se ravoti. Međutim, prije da produžime ponatamo, prvo što treba da napravime. Zauzimajte si dobra pozicija, sjednete. Ja se veseljno na se mjestam, gdje skrstuvam nozete, ispraveno grbče. Tako je. I možeme da produžime. Vo počvata dolu si živeješe Semko mal. To je za svoj dom sebi dal. Se radoval i svirkal, po nikogaš na počvata dzirkal. Срамежлив и тивок беше той, немаше никой свой, затоа Семко често не излегуваше од своето место, се плашеше од непознатото нешто. Само што помисли Семко во почвата сам ке биде, одеднаш пајакот Пип го виде. Со него гасеница по име Ким и веднаш создадоа тим. Пријатели мили, вие сте ми дар! О, мојата куќа мала, се чувствувам цар. Запалиле свеки на полица, секој седнал на столица, се играле игри разни, читале и сказни. На игрите им нема крај, се чувствуваа како во рај. Задоволни и срекни така, секој си го најде креветот без мака. Добра ног, пријатели мили, а утре со нови сили. Во утрото рано росно, сончко пушти зрак и осветли куќа во мрак. Семковото будење беше за чудење. Изненаден беше Семко така, пред него танцуваше балон без мака. Ех, пријателе, Семко мој, јас имам балон свој, рече Пип. Го правам често и со него ќе се виднам до небото вешто. Само што се здруживме и раце си пруживме, ке ми недостасуваш, пријателен драг, кога ќе го поминеш мојот праг. Пип, ако те мора да одиш горе и ако мора да прелеташ и море, следи го патот свој и јас ќе останам во домот мој. Пип замина во лет за да види свет, живот да се смени додека не се стемни. Семко мал, намуртен, влезе во почвата темна, чекајќи последен сончев зрак да најави мрак. Е, добра гасеница Ким, сега ние сме помал тим. Свеките ни светат, може нови игри да се плетат. Да играме, не љути се човече. Игра стара, кој ке губи, тој последен кревет ке бара. Долги игри се редат, не можат повеќе да седат. Си гушнаа перница мека, нека ногта ни е лека. Си занишаа креветчиња мали, почна сонот да ги гали. Подоцна во ноќта темна, месечина севна, се разбуди Семко изненаден, збунет. Да прашам, дали може јас, што се случува во овој час? На таван од горе висеше кожурка сјајна, за Семко неоткриена тајна. Кожурка без прозорци и врата. Семко малку чукна и кожурката пукна. Се распука, до крај цела се подели на два дела. Возвишени чувства си создаде мигот, се појави чудо од природа дарба, пеперутка мила, лекокрила била, со небесни бои и бои на цвете за радост на секое дете. Јас одам Семко да го истражам светот, и тревата, и на децата вревата, големе тој свет има место за сите поред. И ти заминуваш сега? Добро, ако сака секој нека бега. Слободно полетај во височините и дивините
Јас останувам тука сам во почвата сега, иако нешто во срцето ме стега. Си замина срекна пеперутката прекрасна, одлета безшумно во бескрајта небесна. Ајде да си влезам во мојата подземна дупка и така осамен и тажен во место да си цупкам. Осамен Семко крај масата стои, замислен и тажен минути број. Може би ќе се вратат или нешто ќе испратат. Во домот мој празен се чувствувам сгазен. Се присети Семко на другарите мили, се охрабри и пронајде сили. Одеднаш мисла му летна, пред него светулка светна. Доаѓам, свету голем, време е да мислам право, зашто тоа е здраво. Да пораснам треба сега, нема од што да се бега. Да пораснам, важно ми е, треба вода да се пие. Влезе во кујната тесна, со намера свеста и започна игра лесна. Реди, чаши разни и шишиња мазни, ги полни, ги празни сите, така ги минува дните. Вода пие и се мие. И се случи чудо едно. Од туплите сончеви зраци и нивниот сјај на крајот од мај, Семко растеше вредно, постепено, срамежливо, храбро, токму како што е редно. Се вртеше и превртуваше околу своето семче мазно, испушти корења долги, се витка, се плетка, се сука и почвата ја распука. Продолжи да расте над почвата Семко сам, без никаков срам. Го грееше сонце врело, го галеше ветре смело, го извиши до небото своето цврсто тело. Го здогледа светот голем во различни бои и за себе нова облека скрои. Се претвори Семко мал во дрво со убав сјај, со крошна од гранки дрвени, со лисја трепетни зелени. Пип и Ким решија да заминат и кај Семко да наминат. Еј, пријатели мили, јас сум Семко и не сум Дремко. Погледнете во овој час, корисен сум јас. И ние сме срикни, Семко, за храброста твоја, од плашлива Семка ти направи Сенка. Благодарам, пријатели мили, вие ми дадовте сили. Јас верувам во себе и во тебе и во тебе и во тебе и во се што е горе и во безкрајното море, во секој цвет и во овој чудесен свет. Другарчиња, се надевам дека ви се допадна приказната. Морам нешто да ви признам. Ова е мојата омилена приказна и Семко е мојот омилен лик. Сега сакам заедно да ја прераскажеме на кратко оваа приказна. Меѓутоа ќе ја прераскажеме само во оние делови каде што Семко имаше специфични емоции. Јас ќе ве потсетам на тие делови, а вие ќе пробате да погодите каква емоција имаше во тој момент Семко, како се чувствуваше. За почеток ќе се вратиме на почеток. Во оној дел кога го запознававме Семко, долу во почвата во неговиот дом во малата дупка. Како се чувствуваше Семко тогаш? Ајде да помислиме. А јас ќе ви пуштам една сликичка да ве подсети. Така е, другарчиња. Тогаш Семко беше срамежлив и беше помалку уплашен. Го плачеше се што е непознато и не сакаше да излезе од својата дупка. Одиме понатаму. Што се случи кога ги запозна новите другарчиња, гасеницата Ким и пајакот Пип? Семко беше... Така е, Семко беше многу радосен и среќен. Па кој не би бил среќен? Секој од нас сака да си има некоја другарче. Он ги прими во својот дом и со задоволство го подели домот со нив. Одиме сега понатаму. Во ноќта, кога Семко се разбуди,
а на таванот висеше еден балон. Што мислите како се чувствуваше Семко тогаш? Мислиме, а јас се пуштам сликичка. Така е, другарчиња, Семко беше изненаден, избунет. Не знаеше што се случува, не знаеше што гледа пред себе. Се додека пајакот Пип не му објасни. Наредната ноќ, кога Семко и Ким останаа сами, Семко го разбуди пак нешто чудно. Како се чувствуваше тогаш Семко? Мислиме. Ева сликичката. Семко беше уплашен. Така е, другарчиња. Се уплаши од кожурката што висеше, затоа што не знаеше што е тоа. Семко не знаеше дека гасениците, пред да се претворат во пеперутки, си прават кожурка. И сега уште едно чувство на Семко, од кога замина и Ким летна во убавиот свет. Семко беше налутен, го напуштија сите другарчиња. Да, овде можеме да видиме дека Семко е лют. И на крај, кога остана дома сам на масата седнат, Семко се чувствуваше многу тажен. Осамен и тажен. Другарчиња, браво! Заедно со мене ги погодивте сите емоции на Семко. Секоја емоција може да ја приметиме и да ја откриеме според тоа какво е нашето лице. Овде го гледаме лицето на Семко и гледаме дека секаде е поинакво. Како му се поставени вегите, иде го овде додека е срамежлив, малку уплашен, додека пак овде е радосен. Колку многу се отворени очите, како е поставена устата. Најважно е да знаеме во моментот како се чувствуваме. Јутоа кај Семко забележавме едно нешто. Одредена емоција не му стои долго, затоа што Семко има своја тајна. Секогаш кога ќе се почувствува непријатно, он знае што треба да направи, а јас сега ќе споделам таа тајна со вас, за да може и вие истото да го направите. Тогаш кога не се чувствуваме пријатно, кога сме уплашени, тажни, налутени, многу е добро да направиме неколку длабоки дишања. Затоа сега, заедно со мене, ќе го направите тоа. Исправете губа во грбчето, а рачињата, допрете ги секое прсте, испуштете ги на стомачето, за да го почувствувате стомачето додека дишиме, додека взимаме длабоко воздух, како ќе се полни како балонче. Може да почнеме? Взимаме воздух со носето, а испуштаме со устата. Взимаме длабоко воздух и го полниме стомачето. Еве вака. Го задржуваме малку воздухот. Стомачето е полно како балонче. И го испуштаме. Ке пробаме уште еднаш. Взимаме длабоко воздух и сега стомачето вака ви се полни. Задржуваме. Испуштаме. Уште еднаш длабоко воздух. Стомаче балонче задржуваме. Испуштаме. Браво, другарчиња, научивте една стратегија како да си помогнете на себе, вака може да се подготвуваме и за учење, меѓутоа во исто време и кога се чувствуваме неубаво, да направиме неколку дишања. А сега одиме понатаму. Од оваа приказна, освен што научивме за емоциите, како да ги препознаваме, научивме и за тоа како растенијата растат и се развиваат. Секое растение се развива и расте од едно обично мало семче. Исто како нашиот Семко. Беше мало семче и порасна во големо дрво. Овде на сликата гледате едно гравче. Еве го семчето на гравот. Ова не завршило во тенџерче, туку тука во почвата. После некое време гравчето пиело водичка, исто како нашиот Семко, и веќе пораснало малку, испуштило неколку коренчиња.
Другари, ова коренче овде многу ме подсетува на цевката на семко што пиеше вода од неа. И понатаму уште поголеми коренчиња и веќе од другата страна почнува да му расте стебленце со две ливчиња, се до моментот додека не распука почвата и не излезе надвор. И на крај го гледаме гравчето како е више. Веќе големо гравче со коренчиња поголеми и подлабоки, едно убаво стебленце кое што ќе продолжи да расте. За се ова да се случува на растенијата, им е потребно сонце. Така е, исто како и нам. Сончевата енергија е многу важна за да можат растенијата да се развиваат. Но, во исто време на растенијата им треба и вода. Водичката они ја взимаат со своите коренчиња од почвата, а во почвата водата доаѓа од дождовите, од облачињата. Кога врне, почвата се напива со вода, а потоа растенијата пијат од неа. Научивме и за тоа како се развиваат растенијата. Сега сакам со вас да споделам една слика и нешто да ви предложам. Сакам да ви предложам да си направите и вие едно милениче. Тоа милениче да ви биде еден семко како од приказните. Ова е моето милениче, го гледате тука, кое што е ставено во чашка и после некој време која ќе порасте, може да се насади во саксија. Ова е веќе големиот семко. А како да го направите тоа? Еве уште една слика. Во секое овоше, утре првото овоше што ќе го изедете, најдете во семчето. Има семки. Јас ви предлагам за да повеќе ви личи на семко од приказната, тогаш кога вашите родители ќе купат авокадо, ова е авокадо, семката од авокадото да ја сочувате и вака со неколку чипкалки за заби да ја поставите во една чашка, која што е полна со вода. После некое време семката ќе пукне и надолу ќе ги пушти коренчињата. Еве ги, а нагоре ќе почне да и расте стебленце. Стебленцето ќе порасне големо и големо и на крај ќе добиете вакво малечко дрвце кое што можете да го насадите во некоја саксија. Додека го чувате семко, многу е важно да се грижите за него. А што значи тоа? Секое утро кога ќе станете, проверете дали има доволно водичка за пиење. Ако нема, доставете му во чашката. И знаете уште што е важно за да некој расте и се развива убаво? Убавите зборови. Јас предлагам секој утро, кога ќе го погледнете семко, да му кажете и по еден убав збор. Тоа многу, многу, многу ќе му значи. Што друго може да направите во врска со оваа приказна? Можете да направите гасеницата ким. Ја гледате овде, ова е гасеница која што е направена од капачиња од пластични шишиња. Немојте да ги фрлате капачињата, сочувајте ги, замолете ги родителите на средината да ви направат по едно мало дупче и потоа нанижете ги убаво. На краевите, на горниот крај и на другиот крај ставете по едно делче од киндер јајце. Така ќе ја добиете главата на гасеницата. Можете да ја украсите, да ја направите баш како гасеницата од нашата приказна. И кога ги имате сите овие ликови, еве го и семко со очиња и пајаче, можете заедно дома со родителите да си ја раскажете приказната како игра на улоги. Секој ќе си одбере улога и ќе си ја раскажете. Толку беше во ова видео другарчиња. Сега ќе ви кажам довидување и до некое наредно гледање.